Денеска ми беше чест да ја отворам оваа конференција на која што можевме да ги слушнеме и размислувањата на Европскиот и Светскиот синдикат и претставниците нивни и сметам дека навистина тие даваат огромна поддршка на синдикатите во нашата држава, сѐ со цел да социјалниот дијалог биде што поквалитетен и да работното законодавство се унапредува во насока на баланс и унапредување на правата на работниците, од друга страна и поставување на флексибилност на пазарот на труд, што е важно за економскиот раст во нашата држава. Може да кажеме дека во изминатите година и половина и нешто повеќе дискутираме во Министерството, но и на средби во синдикатите и организациите на работодавачи за тоа какво подобрување на Законот за работни односи му е потребно. Одредени верзии на законот се веќе подготвени и сметам дека социјалните партнери уште неколку нивоа на дискусија им се потребни за да може да ги заокружат големите или стратешки прашања кои што овој закон ги решава. Сѐ со цел да добиеме еден закон кој што е европски и кој што е усогласен со сите меѓународни и европски директиви. Јас може да истакнам како министерка дека не само што социјалните партнери дискутираа по однос на овој закон и може да кажеме дека дијалогот беше квалитетен, туку и Светската банка и Европската делегација преку ТАЕКС и Меѓународната организација на труд имаат свои коментари на истиот тој закон, сѐ со цел да кога ќе се донесува одлуката помеѓу социјалните партнери што останува, што излегува од овој закон, да таа одлука биде базирана на одредени аргументи и докази, секако меѓународни пракси кои што во светот дале одредени позитивни резултати. Очекувам да во наредниот период дијалогот продолжи и да навистина како држава имаме национален консензус околу донесување на Законот за работни односи. Благодарам.